Македонија има единствен резултат во Европа каде што има толку силно зголемена трговија во индустријата, објави денеска премиерот Христијан Мицкоски. Државниот завод за статистика објави параметар вчера, во кој што вели дека трговијата во индустријата е зголемена за 13-14% во јули, споредено со истиот месец претходната година. И тој е тренд кој што не следи цела година, но она кое што за мене е забележливо е фактот што таа трговија во индустријата во делот на размена со странство е дури и повеќе зголемена отколку трговијата во индустријата дома. Кога зборувам повеќе надвор, зборувам за повеќе од 15% и тоа е единствен резултат во Европа, каде што имаме толку силна зголемена трговија во индустрија. Во однос на девијантното однесување на дел од трговците и поради состојбата со цените на храната, премиерот изрази надеж дека сето тоа ќе се сведе на минимум. Го следиме однесувањето на трговците и веќе, колку што сум информиран, за дел од нив има и одредени процедури и постапки пред институциите. Кога може да очекуваме дека ќе се процесуират и ќе бидат јавни овие постапки? Тие се веќе процесуирани, само треба да влезат во финална завршница. Наспроти ова, Мицкоски изјави дека на месечна основа, односно во август, споредено со јули, за прв пат по неколку години, цените на храната се во минус. Односно минус 0,7% на месечна основа зборувам. И очекувам тој тренд во периодот кој што следи да продолжи, така што ние преку Државниот пазарен инспекторат и Комисијата за заштита на конкуренцијата секојдневно вршиме инспекциски надзор, ги следиме движењата и убеден сум дека таков тип девијантно однесување кај ланците маркети во периодот кој што следи ќе биде сведено на минимум.